Поради тоа што овој амандман на некој начин е врзан со финансии, односно со Министерството за финансии, Министерството за финансии, според моите информации, неколку пати контактиран со Брисел со цел целосно усогласување на овој амандман со забелешките и на Брисел. Начално колку што јас сум известен, односно информиран, имаме начална согласност. Работиме сега и во една друга област, а тоа е изготвување, усогласување на законот со кој што ќе бидат уредени многу прашања во однос на меѓународни финансиски зони.